Наместо да биде затворен и со одземена акредитација, зашто законски нема услови за работа, на приватниот факултет за бизнес економија, овој месец ќе има испитна сесија, чие пријавување завршува денеска. Вака гласи писмената реакција на незадоволни студенти од овој факултет, кои не го следеа зимскиот семестар, за кој платија по 400 евра, зашто сите професори лани есента ги отпушти веде директорката по барање на основачот на факултетот. Ни дадоа насоки за плаќање за сесијата и дел од моите колеги платија сега. Пријавите за испитите треба да се поднесат најдоцна до 14 часот на 3 март. Секој испит се плаќа по 620 денари плюс административна такса. За одземањето на акредитацијата на факултетот без професори, од страна на Агенцијата за квалитет во високото образование се чека веќе 5 месец. А зошто? Одговор не добивме денеска, зашто директорот на Агенцијата Рушити остана недостапен. Одземањето на акредитацијата ќе отвори пат за активирање на банкарската гаранција на факултетот, обештетување на студентите и нивен трансфер на сродни факултети. Во меѓувреме, факултетот противзаконски отвори оглас за прием на нов наставнички кадар, а Министерството за образование и наука не го поништи. За ова реагира отпуштените професори кои кажаа дека била формирана комисија составена од професори од други универзитети кои ги подпишале рецензиите на двата примени професори, а на решенијата за работа ставил подпис новиот веде директор на факултетот. Иако го контактиравме од него, но и од МОН денеска молк.